Почитувани гледачи, време е за регионалните вести. Нашата земја денес го одбележува денот на востанието 11 октомври. Во Тетово празникот одбележан со пригодна свеченост во организација на Сојузот на борци од Тетово. На свечен начин и со присуство на повеќе делегации, денес во Тетово беше одбележан 11 октомври, денот на народното востание. 11 октомври е продолжување на слободарските традиции на македонскиот народ, проникнати во Карпошовото, Разловечкото, во Кресненското и во Илинденското востание, но и во напорите за социјално и национално ослободување, вложени во Балканските војни и во Првата светска војна. Оваа година се навршуваат 78 години од големиот празник 11 октомври, денот на востанието на македонскиот народ и народностите. Затоа со гордост ќе споменеме за 11 октомври 1941 година, кога уште еднаш се разгори револуционерниот македонски дух, решен својот пат по цена на многу жртви и крајни напори да му стави крај на повеќе годишното робство на македонскиот народ и да ја изведе Македонија на широките патеки на слободата, решен да му се спротистави на посилниот и подобро вооружен окупатор. Оваа година, овој светол 11 октомври, го прославуваме со гордост и со почит кон неговото значење, кое придонесе денес да се живее во слобода, за која македонскиот народ долго време копнеел. Но мора уште еднаш да се подсетиме дека патот на малата македонска држава е врзан врз принципите на Аснум и дека Македонија мора да остане на патот започнат со светите идеали на двата Илиндена. Денес, кога во ова предплавнено октомвриско утро го прославуваме 11 октомври, денот на востанието на македонскиот народ, празник кој свечено се прославува низ цела Македонија, мораме уште еднаш да подсетиме дека патот на младата македонска држава е темелен врз принципите на Аснум и дека Македонија мора да остане на патот започнат со светите идеали на двата Илиндена. Одбележувањето продолжи со полагање свежо цвеќе пред споменикот на револуцијата од страна на делегации на локалната самоуправа, организации, воени лица, политички партии и здруженија. Во Тетово институциите и на денешниот празник покажаа непочитување. Низ градот имаше само делумно поставени знамиња, а Општина Тетово не организираше никаков настан по повод 11 октомври. Ваква е атмосферата во Тетово на еден од најголемите државни празници 11 октомври. Само неколкуте поставени знамиња на булеварот Маршал Тито наговестуваат дека денеска е празник. И година во овој светол ден Општината го заборави, пред споменикот на револуцијата во центарот на Тетово, наместо институциите. Сојузот на борци пак се појави како организатор на скромното одбележување, каде со положување на цвеќе, интонирање на македонската химна и едноминутно молчење, им се одаде почит на загинатите борци. Од Сојузот на борци сметаат дека во праксата на Општината да ги игнорира државните празници, големо влијание има партијата која е на власт на локално ниво. Друго е да присуствува самата градоначелничка, она да го зова, ама што е посреди, не знам како е. Затоа што ту може стоја и политичке партија, која не ги ова НОБ, не ги интересува толико колко нас граѓаните и поддржувачи на сојузни борци. И дел од граѓаните негодуваат на ваквиот однос кон историските датуми. Ништо не се припазуе, а за џабе не се борил народот. Па по моја перспектива мислам дека треба повеќе да се истакне македонското знаме, бидејќи нормално живееме во Македонија, но исто така не треба само се приложи едно цвеќе, туку треба да се направи некој поголем гест, бидејќи нашите предци се бореле за оваа држава и така. Треба некој субер да се направи, да им се даде повеќе чест на паднатите борци, отколку сега. Како и на секој празник, така и на денешниот, продавниците, рестораните, кафулињата, трговските центри и повеќе погони за производство работаат со полн капацитет.
На 11 октомври во Тетово не работаат само државните институции, но вообичаено како и секој државен празник, тие денеска го немаат истакнато ниту државното знаме. Според Законот за државни празници, за која било фирма да работи на државен празник, треба предходно да извади одобрение за прековремена работа, која не треба на годишно ниво да надминува повеќе од 190 часа. Но во Тетово, очигледно и овој закон не важи. Денот на Народното востание во Гостивар беше прославен со свечен собир и положување на цвеќе на споменикот на паднатите борци. 11 октомври ги постави темелите на нашата слобода и независност, беше нагласено на настанот. Пораки за зачувување на мирот и со животот, почит кон слободарските вредности, како и залагање за евроатланска интеграција на Македонија, беа испратени денеска од Гостивар на одбележувањето на 11 октомври, денот на Народното востание. Настанот по повод празникот традиционално го организираше Обштинскиот одбор на Сојузот на борци. 11 октомври ги постави темелите на нашата слобода и независност, рече председателот на Гостиварската боречка организација Радислав Гиноски. Во името на Обштинскиот одбор на Сојузот на борци Гостивар и граѓаните продолжувачи на традициите на Нова Вама 1941-45 година, да ве поздравам и да ви го честитам денешниот празник. Овој исклучителен датум од македонската историја го представува почетокот на заедничкото организирање и масовно вклучување на македонскиот народ во вооруженото востание. Во името на повисоките идеали на слободата и правдата, а за конечно создавање на македонска држава. Несомнено, 11 октомври ги постави основите на нашата слобода и независност. За историската димензија и значењето на празникот, пригоден реферат прочита професорката по историја Катица Аврамовска. По цена на големи жртви низ 4 годишната народно-ослободителна борба, македонскиот народ успеа да зачекори по патот на слободниот развој и напредок, истакна Аврамовска. 1941 година македонскиот народ бележи уште една светла страница во вековните стремежи и идеали за слобода и за создавање собствена држава. На 11 октомври 1941 година повторно во Македонија се издигна борбеното и слободарско знаме. По цена на големи жртви, низ 4 годишната народно-ослободителна борба, македонскиот народ успеа да го докрајчи долгогодишното робување и зачекори по патот на слободен развој и сестран национален и социјален напредок. Со започнувањето на вооружените акции на партизанските одреди во Македонија, на 11 октомври 1941 година, всушност е направен решителен чекор во борбата на македонскиот народ за здобивање на национална слобода и тој датум се зема како пресвртен момент во поновата историја на Македонија. Во знак на сеќавање кон учесниците во Народното востание, чествувањето на денешниот празник продолжи со положување на цвеќе на споменикот на паднатите борци. Букети цвеќе положија делегации од Обштинскиот одбор на Сојузот на борци, Организацијата на Социјалдемократскиот сојуз во Гостивар и Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Присутните со едноминутно молчење им одадоа почит на загинатите во борбите за слобода и мир. Обштинската организација на СДСМ Тетово и Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Тетово упатија честитка по повод 11 октомври. Почитувани, денот на Народното востание 11 октомври е дел од македонската историја, симбол на македонската борба за слобода и темел на нашата државност. На овој ден им оддаваме почит на сите учесници во Народно-ослободителната војна и во вооруженото антифашистичко и Народно-ослободително востание. Од овде, од Тетово, во име на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, вам, Ѓоце Илиев Стојчевски Амбарче и Тодор Пецов Ципоски Мерџан, хероите од Тетово, кои не го дочекавте овој светов ден, ви благодариме за храброста,
Ви благодариме за слободата, ви благодариме за нашата иднина. Благодарение на вас, ние денес чекориме напред. Нека ни е честит 11. октомври. На сите граѓани на Тетово и на Македонија им го честитаме денешниот празник. Значи, кој е продолжение на Илинден. И значи, посакуваме во иднина, во Европска Демократска Република Македонија да го чествуваме. Со задржан идентитет име. Планинарскиот клуб Љуботен од Тетово за викендов организира планинарско искачување на врвот Љуботен по повод празникот 11. октомври. Традиционално по повод денот на револуцијата 11. октомври, планинарскиот клуб Љуботен од Тетово организира искачување на врвот Љуботен. Настанот ќе започне во сабота, кога планинарите ќе пристигнат во планинарскиот дом Љуботен, каде и ќе преноќат. Следниот ден во недела ќе следи искачувањето на врвот Љуботен, пошто ќе следува и враќање кон Тетово. По повод 11. октомври некаде беше почетокот на 70-тите, започнува со организација на овој настан, да кажам, кој што се организира дводневно, зависно нели од периодот кога се паѓа, нели викендот околу 11. октомври, така да еве оваа година 12. и 13. октомври се организира дводневно, кажав сабота. И недела што со тоа што во сабота први ден планинарите се движат од нели како се собираме во Тетово, се движиме до Старо село со возила, после од Старо село се качуваме до планинарскиот дом Љуботен, каде што се преспива, таму се ноќева и утрената во недела се искачуваме на врвот Љуботен. Значи тоа е, ајде да кажам вака во планинарски термини, дека се работи за една средно планинарска тура, зборувам од домот до врвот, некаде околу 900 метри искачување, 2,5 часа трајање во еден правец искачување, во зависност од временски услови, нели, на врвот се поседува малку, се одмора и потоа се враќаме до планинарскиот дом, каде што исто така после краток одмор заедно сите се враќаме до Старо село, каде сите се враќаат назад во, нели, во своите дом. Бидејќи домот сега во моментов ние во реновирање, во фаза на реновирање, имаме проблем со сместување со за места за ноќевање. Оваа година помал ќе биде бројот, некаде очекуваме околу 40 учесници, така што и во недела наутро очекуваме некои да дојдат. Имаме проблем, нели ви кажав, затоа што нели делот собите се во функција дел не се, но некаде околу 40 на планинари очекуваме. Во недела имаме најавено, но исто така не знаеме колку ќе дојдат, така да ама некаде околу 50 на планинари мислиме дека ќе имаме на самиот врв. Членови на планинарскиот клуб Љуботен? Не, само нели осен член на планинарскиот клуб имаме најавено гости од планинарските друштва, од Гостивар, од Кичево и од Скопје, значи од останати планинарски друштва кои што се веќе се најавени да дојдат со нас. Дел од нив најавија дека ќе спијат во шатори пред планинарскиот дом, како што има место, така да тоа е она што она бројка која што се очекува и оние гости кои што доаѓаат. Врвот Љуботен е висок 2499 метри, а на искачувањето ќе учествуваат 50 планинари од неколку планинарски клубови од нашата земја. 22-годишен гостиварец се здобил со тешка телесна повреда во пределот на десната рака вчера во фирма за градежни материјали во Гостивар додека извршувал работа на машина. Истиот бил пренесен во комплексот клиники Мајка Тереза за укажување на лекарска помош. Од МВР информираа дека увид на местото на настанот извршила екипа од полициска станица Гостивар. Голема беше посетеноста на синоќешната изложба на фотогрупата Чкрап во Тетово. На нивната 16-та изложба беа изложени вкупно 44 фотографии. Уметничката галерија во Тетово беше премала за големиот број влюбеници во фотографијата на синоќешната изложба на фотогрупата Чкрап. Традиционално и годинава, фотографите на Чкрап ги изложија своите фотографии. Од Чкрап вела дека не очекувале толкава посетеност. Ова е нивна 16-та изложба. Буквално од годината на основањето на фотоклубот Чкрап и фотогрупата подоцна, основана е кон крајот на 2003, а веќе од 2004 година, секоја година, членовите одржуваат заедничка изложба со своите најдобри фотографии со кои се представуваат пред тетовската публика. Нивните фотографии најчесто биле изложувани на конкурси надвор од Тетово, а ова е еден мал подарок фотографски на тетовската публика, а и убава прилика
да се подружиме ние заедно. Значи, ова е веќе 16-ти пат. Јас бев на граница да се откажам затоа што немам повеќе сила, но се појавија млади сили, најмногу Сандра Новеска, која што ја презеде организацијата во своји раце и можам да кажам дека и го модернизираше фотоклубот и фотогрупата Скрап. На кој начин? Сега сме сведоци во тој што се занимава со фотографија знае дека е многу популарно да се организираат дигитални изложби на фотографија, кои што се многу вносни финансиски и само се испраќаат дигитални фајлови и се печати еден каталог. Ние поаѓаме сосема спротивно. Работиме скоро апсолутно без пари, правиме принт изложба, а нашиот каталог е дигитален кој може да се симне преку QR кодот. Значи, некако спротивно од сите други. Но може би е тоа интересно и затоа ние имаме членови не само од Тетово, туку од целата република, дури и од странство, кои што се наши верни членови. Нова изложба учествуваа 22 фотографи со вкупно 44 фотографии. Тетовци во сабота со почеток во 19 часот ќе можат да ја проследат проекцијата на наградуваниот документарен филм «Медена земја». Филмот ќе биде прикажан во рамките на филмскиот фестивал ОДА. «Медена земја» конечно и пред тетовската публика. Документарниот филм кој ги зеде сите престижни награди на фестивали и стекна огромна популярност, ќе биде прикажан во сабота во 19 часот во Центарот за култура Илјо Антески Смок. Тетовецот Самир Лјума, кој бил задолжен за камера на «Медена земја», вели дека тимот не очекувал толкаво внимание и награди. Филмот патува, е у редовна дистрибуција у Америка, Англија, Франција, Германија и се повеќе и повеќе земји е во редовна дистрибуција во киносалите. У Тетово оваа сабота ќе биде премиерно прикажан пред моја домашна публика, нели, како тетовчанец, и баш ме интересираат реакциите. Самир вели дека се уште е рано да се зборува за можно добивање на најпрестижната награда Оскар. Сакам да мислам дека може би Оскар е недостижно, ако ни се случи е добро дојден, ако не, филмот има една прекрасна порака и големо е задоволството да знам дека што повеќе луѓе ќе го видат, затоа што полката и пораката која што ја пренесува е нешто што требаме сите да го видиме и да го научиме ако сме го заборавили. «Медена земја» ќе се прикажува во рамките на филмскиот фестивал ОДА. Now we get to do things that you know we weren't able to do before, and now he gets to be a dog instead of a working dog. He gets to enjoy retirement. The PDSO Order of Merit is there to honour animals who show distinguished service to society, who go above and beyond the role of human-animal companionship and real devotion to duty. Времето денес беше предпладне променливо облачно со локален слаб дошт, а во текот на денот облачноста се намали. Дуваше слаб до умерен ветер од северен правец. Температурите се движеа од 10 до 22 степени. Времето утре ќе биде сончево со мала до умерена облачност и со слаб до умерен ветер од југоисточен правец. Температурите ќе се движат од 11 до 26 степени. Тука е крајот на денешните регионални вести. Останете и натаму со нашата програма. Пријатно!